Огромна радост во спортско Кочани донесе бронзениот медал на Мартин Стоименов од континенталниот самит во Лисабон, каде изминатите денови беше собран кремот на европското карате. Стоименов во Скопје слета утрово по приемот во Карате Федерацијата на македонската експедиција која се врати со три бронзи и едно злато. Мартин пристигна дома, каде најблиските и неговиот тренер подготвија прием за него. Првите впечатоци се извонредни. Ова чувство никој пат до сега го немам почувствувано. Ова е за мене еден голем успех за мојот клуб. Прво една голема благодарност до мојот тренер и до моите тренери од Карате клубот Партизан, кои напорно трениравме веќе долги години и многу се подготвувавме за вакви првенства, но на претходните првенства, иако за малце ни бегаше медалот. Бронзата од Португалија во конкуренција на јуниори до 61 килограм има сјај на злато. Најдобриот спортист на Кочани за 2013-та успеа да се искачи на победничкиот пиедестал по репасаж, откако во полуфиналето загуби минимално. Првата борба ми беше со романецот, неа ја тепав со многу голем резултат, 11:1. Втората борба ми беше со турчинот, кој беше трет на светско првенство. Него го тепав со 1:0, исто така многу добар противник. И третата борба ми беше со Данска. Данска е вице-шампион веќе неколку години и европски шампиони. Иако имаше малце нереално судење, но и судиите знаат некогаш да погрешат и мислам дека не беше реално од нивна страна, не ми досудеа неколку поени, но тоа е. Важно сме задоволни со овој медал. После имавме репасажен меч, данецот ме влечеше, отиде тој во финале, освои прво место и ме влечеше мене за репасажен меч за трето место. После имав борба со босанецот, кој го совладав со 3:0, и после имав борба за трето место, главна борба ми беше со Луксембург. Личните очекувања на Стоименов, но и на спортската јавност по ова фантастично остварување разбирливо растат. Медалот од европско, што доаѓа во вистинско време, ги зголеми апетитите за повторување на успехот и на претстојниот мундијал. Тоа е одличието што недостасува во колекцијата, по неколкуте злата од државните првенства и бронзата од Лисабон.